Динеска Обштинската организација на Црвен Крст Кучани одржа свеченост по повод одбележувањето на 14 јуни, Светскиот ден на крводарителите. Крводарителската средба се одржа во ресторанот Аква и беше посветена на сите крводарители кои доброволно даруваат крв, со која спасуваат животи. Мотото на овогодинешната кампања за одбележувањето на Светскиот ден на крводарителите е «Крвта не спојува сите нас» и е фокусирана на пружањето благодарност на крводарителите. Обштинската организација на Црвен Крст Кучани денеска додели признанија на повеќе заслужни крводарители, како и награда на Петар Делчев, кој повеќе од 100 пати има давано крв. Крводарителството е хумана работа, спасува доста човечки животи. Иначе сум активист од 70-та година со крводарувањето. Прв пат дадов 70-та година и после почнав редовно да давам. Бев организатор на доста хумани акции преко преко фирмата Атом. Имавме доста на крводарители, број на членови. Секоја година Светскиот ден на крводарителите се одбележува со различна кампања. Кампањата за оваа година е «Крвта не спојува сите нас», каде што се акцентира дарувањето и поврзаноста помеѓу крводарителите и пациентите. Исто така, сушност, во кампањата е логото «Споделете крв, спасете живот», каде што преку самото доброволно крводарување сушност се промовира обществената кохезија и грижата од еден за друг. За таа цел, Обштинската организација на Црвен Крст Кочани денес организира крводарителска средба, каде што ќе се поделат благодарници, признанија на заслужени повеќекратни крводарители. Денеска ќе подариме и телевизор на крводарителот Петар Делчев, кој има дарувано над 100 пати. И оваа награда е традиционална награда што ја доделува самата обштинска организација. Од почетокот на годината до месец мај се собрани вкупно 587 крвни единици, а до крајот на годината планирано е да се достигне бројката од 1358 единици за остварување на годинешниот план за крводарување.